Македонското здружение на млади правници веќе 13 години обезбедува бесплатна правна помош за регулирање на престој, за упис во државјанството и упис во матичната книга на родените. Како здружение се залагаме за сите лица да бидат упишани во матичната книга на родените и на тоа работиме активно, со тоа што бевме вклучени во работната група за измените и дополнувањата на Законот за матична евиденција, каде што имавме привилегија и чест да ги направиме измените кои што денеска ќе донесат до голем успех. Имено на минатиот месец беа донесени измените на Законот за матична евиденција и согласно евиденцијата која што се направи од 2018 година, 723 лица ќе добијат можност да бидат упишани во матичната книга на родените. Тоа ќе значи за нив поголеми права, повеќе нема да бидат невидливи лица и ќе ги уживаат сите човекови права кои што и треба да ги уживаат кај нас. Тоа значи многу за нив, тоа значи многу за нас како граѓанска организација која што соработуваме со нашиот стратешки партнер УНХЦР. Тоа значи дека овие лица ќе нема да бидат повеќе маргинализирани и дискриминирани. И тоа значи дека ќе ставиме крај на бездржавјанството, нешто што е многу важно за сите нас. Законот ќе превенира и во иднина да не се случуваат вакви случаи, односно да немаме лица кои што се незапишани и кои што немаат извод од матичната книга на родените, а новите измени носат и голема промена, односно по секое раѓање на детето, во рок од 45 дена, секој новороденче ќе може да добие извод од матична книга на родените, без разлика за статусот на неговите родители.